Во рамки на проектот на УСАИД за меѓуетничка интеграција во образованието заедно со Општина Кочани, беше означен крајот на реновирањето на основното училиште Никола Карев. Процесот на реновирање финансиски беше поддржан од владата на Соединетите Американски држави преку Европската команда на Американската војска. US European Command, working with the Office of Defense Cooperation at the US Embassy, is very pleased to be cooperating with USAID's Inter-Ethnic Integration and Education Project. This renovation project. Ова реновирање на училиште е едно од 20-мината кои ги направивме од 2012. И ние планираме да изреновираме уште 13 нови училишта оваа година. Проектот за меѓуетничка интеграција во образованието има исклучителна важност затоа што ги соединува и ги здружува учениците од целата земја со различна етничка припадност, а за заедно да работат и соработуваат. Овие пријателства кои се склопуваат сега се многу важни во иднина, бидејќи тие деца ќе бидат идните лидери и ќе имаат една позадина и знаење како да соработуваат и да живеат заедно. Европската на команда на Американската војска е многу задоволна и срекна што има оваа можност да соработува со сите партнери и да придонесе кон развојот на Република Македонија. Заменик министерот за образование Сафет Незири рече дека министерството има тесна соработка со УСАИД. Тие помагаат инфраструктурно да се интервенира во основните и средните училишта во Република Македонија, особено во оние училишта каде што има елементи на меѓуетничко, значи образование, повеќе етнички групи кои што учат и живеат во една општина, таму значи е приоритетот, што ние го поздравуваме како Министерство за образование и наука. Меѓу другото, тоа е политика на владата на Република Македонија и Министерството за образование и наука. Директорот на основното училиште Никола Карев Владо Андов упати јавна благодарност за финансиската помош на американската влада. Ја користам оваа можност од моје име, од името на вработените при основното училиште Никола Карев, да се заблагодариме на проектот кој беше од УСАИД организиран за нивната несебична донација при самата апликација. Еве денеска сме сведоци на едно потпишување на еден меморандум за соработка и една посебна благодарност на народот на Америка, која ни овозможи да преку нивните средства и нивната донација да направиме нешто повеќе за нашите ученици, за нивната безбедност со отварањето на вториот училиште во Лес. И во соработка со Министерството за образование и наука, поточно и фасадата на самото училиште. Градоначалникот Димитровски исто така ја подвлече одлична за соработка на општината со УСАИД и Министерството за образование. Денеска имаме ова задоволство да го реализираме проектот кој што се почна отприлика пред една година за отварање на нов влез и за решавање на фасадата на основното училиште Никола Карев во Кочани. Ова е втор проект овде, а не знам кој поред во образованието кој што го овака работиме во општината Кочани, и ние како општина и понатаму ќе настојуваме, ќе се вклучуваме да таквите проекти ги поддржуваме. Американскиот народ преку УСАИД, почнувајќи од далечната 1993 година, има инвестирано над 500 милиони долари во Македонија со цел создавање работни места, зајакнување на институциите, подобрување на интегрираното образование и подготовка на македонските ученици за работа. УСАИД обезбедува економска и хуманитарна помош во повеќе од 100 земји.